8 години. Толку време постои студиото Преплет од Скопје, кој денес е едно од препознатливите брендови за дизајн и продажба на подароци. Да пренесуваме емоција, да пренесуваме порака и производите кои што ги правиме да носат во себе повеќе од само еден, мислам, само предмет, да имаат во себе поголема содржина која што ќе побуди нешто повеќе кај човекот кој што е предаден. Бизнисот го води тим од млади девојки кои почнале од нула. Знаење за економија немале, но имале идеја дека сакаат да направат нешто свое и нешто ново. Дури некогаш кога се губи насоката, по направен муабет, по одржани состаноци, развивање и нов брейнсторминг, секогаш знаеме за што се залагаме и сме секогаш свесни дека на сите тоа ни одговара. Мислам, тоа е многу една многу позитивна работа која што не ја добиваш во ниден момент кога работиш нешто за некого или за, не знам, за цел која што не е толку, не ти е толку тебе при срце на некој начин. Бројот на младите заинтересирани за собствена дејност постепено расте. Според истражувањето на Стартап Македонија, направено годинава, на македонскиот пазар активни се околу 300 стартап бизниси. Во селекцијата, клучен критериум била иновативноста. Не е само компанија помлада од 5 години, туку внесуваме доза на иновативност, голем потенцијал за раст, што сушност го прави малку поразличен од традиционалното мало или средно, мало или микро предпријатие. Сепак, малиот македонски пазар си го прави своето. Главна пречка е немањето широка можност за пласман на производите. Алтернатива за развој е конкурирањето на разни проекти. Да не постојат финансиски поддршки и фондови, не би можеле и малите бизнеси општо не можат да се пробаат во нешто плус или во некоја друга насока. За сега битен инструмент во напредокот на домашниот стартап екосистем е фондот за иновации и технолошки развој. На нивниот последен повик за поддршка, Стартапувај 3, пристигнале 616 апликации. Новитет во повикот се отворените врати и за тимови што немаат фирми. Особено не израдува фактор што 42% од примените апликации се фактички апликации поднесени од страна на проектни тимови. Таа можност за прв пат ја предвидовме на овој вид на инструмент, токму поради тоа што ги знаевме барањата на помладите предприемачи, дека полесно би им било прво да ја пласираат својата идеја, па доколку биде оценета како успешна, да пристапат кон отварање на фирма. Патот до успехот не е лесен. Но младите предприемачи се одлучни да проложат. Ги охрабрувам сите кои што би сакале да отворат или да направат нешто и уникатно и креативно или без разлика, мислам, не ни мора да биде креативно. Нешто за кое што го носат во себе да го принесат е посебна мотивација и уживање на некој начин. За гласот на Америка, Тоше Огњанов.